Од 1 март најверојатно ќе нема замрзнати цени на производите. Ова денес го најави министерот за економија Крешник Бектеши на само неколку денови по престанокот на мерката за замрзнување на цените на основните прехрамбени производи. Оваа недела и наредната недела ќе имаме директни средби со сите засегнати страни, посебно производителите и трговците со прехрамбените производи, тие производи кои се наведени во одлуката за замрзнување, за да најдеме начин сѐ со цел да не има зголемување на цените. Најавата за одмрзнување на цените за граѓаните е сигурен знак дека од март сѐ ќе поскапи. Па тоа не е чудно, тоа обавезно ќе покачат. Не се води сметка за стандардот и можноста финансиска на граѓаните, они ги качуваат цените немилосрдно. Најверојатно. Секако. Секако. Више ништо не очекуваме, само качување, качување, качување и најпосле трпење. Ситуацијата сепак ја смируваат од економија, од каде велат дека ќе применат други механизми со кои ќе се спречат нагли поскапувања на основните производи. Најверојатно ќе се оди или со дефинирање на одредени маржи и во трговијата на мало и на големо, имајќи во предвид дека во делот на производите што ги произведуваме домашно, секако таму може да се интервенира, но ние сме приметиле дека и тие производи кои се увезуваат во нашата држава, значи, кај нив генерално има поголемо зголемување на цените. Сепак, според Организацијата на потрошувачи, состојбата со цените на терен треба строго да се следи и контролира. Знаеме дека и сега со основните продукти се случуваше да има кај определени трговци, особено помалите продавници, да ја зголемуваат цената, иако законски не смеја, затоа сега во овој случај со маржите ќе мора да имаме построена контрола. Контролата ја прави Државен пазарен инспекторат, а потрошувачите, доколку утврдат дека некаде има пропуст, во секој случај нека се јават веднаш во Државен инспекторат да го пријават случајот. Со одлука на влада во декември минатата година цените на лебот, шеќерот, брашното, трајното млеко, свежото месо и сувомесни производи, сирењето и урдата се замрзнати, а мерката е со важност на траење до 28 февруари.